Почитувани, се наоѓаме на паркингот во Лептокарија. Како што гледате, паркингот е надземен и е истиот паркинг како кога бил направен. Овде нема голема фонтана, ниту пак фасадите на зградите се сменети. Овде нема ништо од планот на кандидатот на СДС Филипче и Заев Стефчо Јакимовски од 4 милиони евра за Лептокарија кој го вети во 2021 година. Кандидатот на СДС Филипче и Заев Јакимовски во 2021 година лажеше дека овде ќе биде изграден подземен паркинг и сите возила ќе бидат со подземно паркирање, а горе ќе има еден прекрасен плоштад со најубавата фонтана во Република Македонија. Ниту подземен паркинг има, ниту пак ја има најубавата фонтана во Македонија. Имаме само купишта ѓубре. За зградите во позадина, кандидатот на СДС, Филипче и Заев Стефчо Јакимовски, ветуваше дека ќе добијат нови убави фасади и целата оваа област ќе биде убаво хортикултурно аранжирана. Фасадите, како што гледаме, се по 20 и 30 години стари. Од нови фасади остана само видеото на кандидатот на СДС Филипче и Заев Стефчо Јакимовски со неговите шарени лаги. Кандидатот на СДС Филипче и Заев Стефчо Јакимовски ги излажа жителите на Лептокарија и Карпошани во целост. Стефчо Јакимовски не направи ништо за Лептокарија од она што го вети. Стефчо Јакимовски лажеше во 2021 година, лаже и сега. Кандидатот на СДС Филипче и Заев Стефчо Јакимовски нема капацитет да биде градоначалник.